Почитувани граѓани на Република Македонија, почитувани пратеници на Собранието на Република Македонија, почитуван претседател на Собранието на Република Македонија, почитуван претседател на Владата на Република Македонија, почитувани членови на Владата на Република Македонија, почитувани претседатели на политичките партии, почитувани претставници на правосудните органи на Република Македонија, почитуван претседател на Уставниот суд на Република Македонија, почитуван гувернер на Народната банка на Република Македонија, почитуван началник на Генералштабот на Армијата на Република Македонија, почитувани претставници на верските заедници на Република Македонија, ценети претставници на дипломатскиот кор, претставници на медиумите, дами и господа. Уставот на Република Македонија ме обврзува како претседател на Република Македонија барем еднаш во годината да се обратам во Собранието за прашање од моја надлежност. Во оваа прилика, преку ова Собрание се обраќам и до македонските граѓани за најважните прашања со кои се соочува нашата република. Во изминатата година, како претседател на Република Македонија, со владата соработував околу повеќе прашања од споделена надлежност. Во сферата на надворешната политика ги прифатив сите квалитетни владини предлози за амбасадори за кои сметав дека професионално ќе ја претставуваат Република Македонија во странство. Постигнавме согласност и околу новиот гувернер на Народната банка на Република Македонија. Именував нов началник на Генералштабот на Армијата на Република Македонија. Со Собранието соработував преку именувањето на двајца нови уставни судии. И таквата соработка за доброто на државата е неопходна во секоја кохабитација. Но има суштински важни причини поради кои нашата кохабитација е ставена на тест. Пред некој да помисли дека ова ќе биде мое последно обраќање, мој очет за сработеното во вториот мандат, сакам да го истакнам следното. Сѐ уште е рано за очет. Кога на 12 мај 2014 година по втор пат го презедов мандатот, тука, во оваа сала, дадов свечена изјава дека како претседател на Република Македонија и како врховен командант на вооружените сили ќе ги бранам суверенитетот, територијалниот интегритет и независноста на Република Македонија од внатрешните и надворешните предизвици, закани и ризици. Во таа изјава стои дека ќе ги бранам Уставот и уставниот поредок на Република Македонија. Денес, од ова исто место, повторувам дека до таа моја заклетва ќе продолжам до последниот ден од мојот мандат и од тоа мислам да не отстапувам. Има многу добра причина за мојата решителност, бидејќи токму за време на овој втор мандат Република Македонија се соочува и со внатрешни и со надворешни закани и ризици по нејзиниот суверенитет, територијален интегритет и независност. Се вели дека вистината ги разобликува лагите, ги открива неисполнетите ветувања, ја разоткрива нечистата совест. А има многу нечиста совест во однос на Република Македонија. Почитувани присутни, неодамна во Париз учествував на 100-годишнината од крајот на Првата светска војна. Сите учесници беа поканети да донираат по една книга во Библиотеката на мирот. Во таа француска библиотека на мирот јас ја донирав книгата „Македонскиот јазол“ од првиот германски амбасадор во Република Македонија, Ханс Лотар Штепан. Зошто токму оваа книга? Бидејќи нерешеното македонско прашање беше причина за Балканските војни и влијаеше на сојузите во Првата и Втората светска војна. За да биде одржлив, мирот мора да биде праведен. А праведноста на еден поредок, вклучително и меѓународниот поредок, се гледа од начинот на кој ги третираат најмалите народи и држави. Македонскиот јазол почна полека да се разврзува со формирањето на Автономска Македонија и со прогласувањето на независна Република Македонија. Она што е многу важно е дека македонскиот јазол не може да се пресече, туку мора многу внимателно да се разврзува, бидејќи сечејќи го јазолот, се сече и дели македонскиот народ. Како и сите мои претходници, така и јас, како претседател на Република Македонија, работев на разврзување на тој јазол. Бев свесен дека постојат прашања за кои не се преговара, стекнати права за кои не се разговара, црвени линии преку кои не се преминува. Но во изминатите две години на власт дојде некој кој си мислеше дека е доволно да го пресече јазолот и со тоа да го реши македонското прашање, и тоа по секоја цена. И токму во тоа е проблемот. Кога сте подготвени едно прашање да решавате по секоја цена, тогаш цената е највисока. Цената за вакво решавање на македонското прашање е правно и историско поништување на македонскиот народ, бидејќи без македонски народ, македонскиот идентитет и македонскиот јазик нема ниту македонско прашање. Со други зборови, прашањето за идентитетот ќе се реши со неговото поништување. Со тоа Република Македонија и македонскиот народ се турнати во правна, политичка, историска бездна. Пандорината кутија е отворена и сега речиси секој си зема право да го негира она што е наше стекнато право, а тоа и тоа на повеќе нивоа и во повеќе наврати. Ќе почнам од крајот, а тоа е Преспанската спогодба. Од почетокот на независноста, Грција ни го попречи правото на самоопределување, ни го одзеде правото на просперитет, а сега 27 години подоцна ни го доведува во прашање и правото на постоење. Трагедијата е што тоа го прави благодарение на спогодбата од Преспа. Донесена со изговор дека треба да стави крај на спорот за името со Грција и да го отвори патот за членството во Европската Унија и НАТО, оваа спогодба всушност и става крај на Република Македонија каква што ја знаеме. Спогодбата повредува одредба од внатрешното право од фундаментално значење. Текстот на таа Преспанска спогодба е изготвен без национален консензус, без мое знаење и без моја согласност како претседател на Република Македонија. Но едно нешто беше исправено на патот, а тоа е фундаменталното право на народот на самоопределување. Во една република, единствено народот има право да управува сам со себе и да одлучува за својот живот, да го избира своето име и името на државата што ја создал, јазикот што го зборува, културата што ја гради. Затоа оваа влада и ова парламентарно мнозинство побара од народот сам да се согласи на таа промена, за да може правното укинување на македонскиот народ да се протолкува како негова сопствена волја. На 30 септември се одржа и референдумот, на кој македонските граѓани требаше да се произнесат за Преспанската спогодба. На тој референдум народот се соочи со лажна алтернатива. Избор меѓу просперитет и идентитет. Не баре постои такво нешто како што е просперитет без идентитет. За време на референдумската кампања, владата тврдеше дека со Преспанската спогодба е признат македонскиот народ, дека е заштитен македонскиот јазик, дека се јакне македонскиот идентитет. Официјална Атина ги демантираше сите изјави на нашата влада. Грчкиот премиер Ципрас во повеќе наврати истакна дека спогодбата не признава македонски народ и македонски идентитет. Неодамна грчкиот претседател Павлопулос потврди дека нема да прифати своеволно толкување на спогодбата. Од сите прашања ќе се осврнам на македонскиот јазик. Се тврди дека со Преспанската спогодба македонскиот јазик е конечно заштитен. Со што е заштитен? Како оваа власт може да каже дека се изборила за неоттуѓиво право? За македонскиот јазик се избориле оние кои имале храброст да зборуваат тогаш кога бил забранет, да го кодифицираат тогаш кога бил негиран, да го промовираат тогаш кога бил игнориран. Тие го заштитија македонскиот јазик, а оваа власт само го сведе на монета за поткусурување. Актуелната власт почна да се пазари со оние кои претендираат да го држат клучот на нашето минато и кои го оспоруваат нашето историско право на постоење и самоопределување. Наместо заштитен, македонскиот јазик е изложен на нападите на оспорувачите кои, обидувајќи се да го избришат или преименуваат, вршат опресија врз македонскиот идентитет. Ризикот беше огромен. Референдумот на 30 септември можеше да ја доведе Република Македонија во состојба на подчинетост и зависност спрема друга држава. Во вакви нездрави услови проработи имунитетот на македонското општество против наметнатото решение. Референдумот беше неуспешен. Со недоволната излезност на референдумот, народот се изјасни против избрзани, наметнати и штетни решенија донесени без претходно постигнат национален консензус. На 30 септември со негласање, тивкото мнозинство донесе гласна одлука. Одлука дека никој нема мандат од народот да го менува уставот заради промена на уставното име, ниту право да тргува со идентитетот. Најголемиот успех на оваа влада е што ја убеди меѓународната заедница дека референдумот ќе биде успешен и дека народот ќе ја поддржи спогодбата од Преспа. Но на крајот од денот и претставниците на меѓународната заедница се соочија со фактот дека народот ја отфрли спогодбата. Веднаш потоа владата започна да бара изговори и виновници за неуспехот. Мојата порака е да не се бараат изговори. Причината за неуспехот на референдумот е едноставна. Народот препозна дека е уценет и ја утврди уцената. Од судбината на државата зависи и судбината на народот, но и од политичката зрелост на народот зависи судбината на државата. Со бојкотот на референдумот народот го одбрани своето право на постоење и го зачува стекнатото право на самоопределување. И уверен сум дека еден ден ќе дојде генерација политичари која ќе го задржи она што сега некој е подготвен толку лесно да го изгуби. Во моето обраќање во Обединетите нации веќе зборував за таа тема. Можности секој пат постојат и во односите со Грција и во односите кај нас дома. Прво, обновување на односите со Република Грција и враќање кон автентичните и на ненаметнати мерки на градење на доверба кои почнаа да дават резултати. Но за да се постигне тоа, грчкото и македонското општество треба да научат како заеднички да живеат и покрај нивните најдлабоки разлики и перцепции. Второ, обновувањето на националниот консензус во Република Македонија. Треба да разговараме и да ги разгледаме опциите за решавање на прашањето во согласност со меѓународното право преку почитување на нашето фундаментално право на самоопределување. Но за тоа е потребна политичка волја тука, кај нас. Почитувани присутни, во секоја функционална демократија, пропаднатиот референдум ќе значеше и крај на процесот. Волјата на народот изразена на референдум е патоказ, знак на демократска зрелост е носителите на одлуки да се водат по тој патоказ, бидејќи граѓаните се првиот и единствениот извор на легитимитет. Но за жал тоа не беше случај кај нас. И покрај официјалните резултати видовме обиди за слободно толкување на Уставот и законите на Република Македонија со цел неуспешниот референдум да се претстави како успешен, како пред домашната, така и пред меѓународната јавност. Мнозинството во ова собрание не само што не ја почитува, туку оди спротивно на волјата на народот. Република Македонија е нашиот заеднички дом. Вие наумивте да го реконструирате со тоа што ќе ги отстраните неговите носечки столбови и ќе ги поткопате неговите темели. Носечките столбови се Уставот и законите. Темелите се клучните државотворни документи на основ. Каде е свеста дека со тоа се ризикува да имаме дом со раскопани темели и со разнишани столбови? Зарем таков дом ќе им оставиме на нашите деца и внуци? Преамбулата на Уставот е всушност големиот наратив за тоа како народот ја создаде својата држава. Во преамбулата е забележан моментот на остварувањето на правото на самоопределување. Сега се посегнува по нешто што е одамна апсолвирано и затворено. Република Македонија е трајна придобивка на македонскиот народ. Но со грчката спогодба таа трајна придобивка сега се релативизира. Како да не се сваќа дека со релативизирање на трајното, ние се релативизираме и како народ. Но не е само Преспанската спогодба. кога во 2017 година го потпишав Законот за ратификација на Договорот за пријателство, добрососедство и соработка со Република Бугарија, укажав на една многу важна работа. Договорот зборува за заедничка историја на двете држави и нивните народи. Таа заедничка историја се однесува на периодот од признавањето на Република Македонија од страна на Република Бугарија, односно од 1992 година. Тоа е вистинската историска рамка на договорот, кој што не е насочен кон минатото, туку кон иднината. Наместо тоа се дозволи слободно толкување на договорот, поради што Република Македонија е втурната во лавиринт од кој тешко се излегува. Сега Софија најавува анекс на договорот. Орвел напишал дека кој го контролира минатото, ја контролира иднината, а кој ја контролира сегашноста, го контролира минатото. Од каде таа аверзија кон историјата? Тврдите дека македонскиот народ живее во минатото и дека сакате да го однесете во иднината. Но народот не живее во минатото, туку со минатото. И тоа не за да мрази, туку за да се сеќава. А сега сакате колективните сеќавања да ги цензурирате. И конечно, кон спогодбата од Преспа и слободното толкување на договорот со Бугарија ќе го додадам и третиот голем предизвик за македонската држава, а тоа е Тиранската платформа. Независно што некои го отрекуваат постоењето на Тиранската платформа, сепак делата гласно зборуваат за целите и намерите. Законот за употреба на јазиците, на начинот на кој што е напишан, но и изгласан, ќе предизвика целосна блокада на работата на институциите. Речиси нема член во тој закон во кој не е прекршен Уставот на Република Македонија. Законот е усвоен во Собранието вон секоја процедура и надвор од надлежните тела. Надминат е предвидениот законски рок, злоупотребено е европското знаменце, а не е консултирана ниту Венецијанската комисија. Законот го вратив без да го потпишам, и тоа со низа забелешки. Парламентарното мнозинство ги игнорираше моите забелешки, но и ставовите на стручната јавност и опозицијата. Некој не само што немал храброст да се соочи со вистината за неуставноста на Законот за јазици, туку нема ни храброст да се потпише на кривичната пријава против мене. Зарем сакаат со анонимни кривични пријави да го принудат претседателот на државата да го прекрши Уставот? Почитувани пратеници, наискрено ви благодарам што пред целата македонска јавност, пред целиот дипломатски кор, си ја покажавте вашата политичка култура. Дозволете ми да го завршам обраќањето. Како претседател, но пред се како човек, го почитувам албанскиот народ, како што ги почитувам и турскиот, српскиот, влашкиот, ромскиот, бошначкиот народ. Не треба да се заборави дека Република Македонија е заеднички дом на сите граѓани. Секоја заедница може да го користи својот јазик во сите сфери и на сите нивоа во согласно со Уставот. Но ваквото единство на различноста е возможно благодарение на македонскиот јазик, што ја има незаменливата улога на официјален јазик на државата, основен комуникациски код и кохезивен фактор што ги поврзува сите сегменти на македонското мултиетничко, мултирелигиско и мултијазично општество. Македонскиот јазик е лингва франка, благодарение на кој меѓу себе се разбираат припадниците на различните заедници. Тоа е дел од нашиот општествен договор. Нашата сила е во нашата различност, а нашата различност е гарантирана со нашето единство. Израз на тоа единство е македонскиот јазик. Доколку противуставниот закон за употреба на јазиците стапи на сила, тогаш македонскиот веќе нема да биде лингва франка, што ќе го обединува македонското општество. Ценети присутни, како последица на ваквите загрижувачки процеси, македонскиот народ станува табу тема во Република Македонија. Пред неколку години имавме забранета книга. Годинава постоеше обид за забрана на филм што третира македонска тема. Многу содржини од учебниците по историја ќе бидат забранети. А сега се најавува дека ќе биде забрането изразувањето на етничката припадност на пописот на населението. Долго време инсистирам на попис, но која е целта на пописот без изразување на етничката припадност? Со Охридскиот рамковен договор во нашиот устав се вгради концептот на индивидуално користење на колективните права кои се стекнуваат врз основа на процентуална застапеност на етничките заедници. Јавно прашувам, дали со ваков попис се обезвреднува Охридскиот рамковен договор? Зар ова не е поткопување на нашата мултиетничка демократија? Зарем се заборава дека без етничка графа нема Охридски рамковен договор? За жал, оваа автоцензура не запира кај институциите, туку се прелева во секојдневниот живот на граѓаните. Слушам за родители кои веќе се плашат и се прашуваат дали да им пеат македонски песни на своите деца, за да не им бидат жигосани како шовинисти. Слушам за автори кои се прашуваат, ве молам да ме сослушате. Слушам за автори кои се прашуваат дали вреди да се објавуваат книги за Македонија. Има компании кои не знаат што ќе биде со нивните неспорни и напорно градени македонски брендови. Наместо доблест и чест, љубовта кон татковината станува грев. Живееме во векот на човековите права и слободи. Сите идентитетски битки во светот се водат за формално правно признавање на идентитетите. Сте се запрашале зошто речиси сите малцинства, независно дали се етнички, верски, јазични, родови, толку упорно инсистираат на правно признавање? Поради правното дејство. Точно е дека никој не може да ми го одземе личното право да се самоидентификувам како Македонец, но без правото на самоопределување, самоидентификацијата нема правно дејство. Во време кога немале сопствена држава, многумина од нашите предци себе се идентификувале како Македонци, но формално правно ним и наметнувале туѓи идентитети. А сега вие го лишувате македонскиот народ од формалното колективно право на идентитет и се задоволувате со неформалното индивидуално право на самоидентификација. Но не можете да ја сакате Македонија, а да не ги сакате Македонците. Не можете да ја сакате Македонија, а да не го сакате македонскиот народ. Зашто ние да бидеме единствената држава без државотворен народ на Балканот? И како што со спогодбата од Преспа се негира македонскиот народ, а со слободното толкување на договорот со Бугарија се деконструира македонската историја, така со тиранската платформа и противуставниот закон за употреба на јазиците се прави обид за демонтирање на македонската држава. Според последните истражувања на јавното мислење, мнозинството млади граѓани сметаат дека Република Македонија се движи во погрешна насока. И тоа не треба да некого го изненадува, бидејќи станавме држава во која се започнува наопаку. Ќе потсетам дека прво се побара поддршка од граѓаните на избори, а дури потоа им се соопшти дека всушност гласале за тиранска платформа и грчка спогодба. Прво се донесе закон за употреба на јазиците, а дури потоа се најави дека ќе се побарало мислење на Венецијанската комисија. Прво се апсеа пратениците, а дури потоа им се симнуваше пратеничкиот имунитет. Прво се прифати спогодба за името, а дури потоа бев информиран како претседател на државата. Прво се донесе таа штетна грчка спогодба, а дури потоа граѓаните беа прашани на референдум. Покажете си го нивото на политичка култура пред целиот дипломатски кор. Јас ве слушав цела година, барем сега еднаш сослушајте ме вие мене. Ај, смирете се. Ајде, вашите лични фрустрации, потиснете ги. Власта прво се согласи на промена на Уставот, а дури потоа изнудува двотретинско мнозинство, и тоа преку уцена на пратениците. Власта прво се согласи на грчкиот договор, што ќе се одрази на иднината на народот, а дури потоа глуми јавна дебата. Законите се напишани да се почитуваат. Институциите се поставени да соработуваат, но и да вршат контрола едни на други, за да не се прават грешки. Само преку владеењето на правото и законските механизми државата може да ја остварува својата суштина, а тоа е да се грижи за општото добро на граѓаните. Нема ден, а некој да не ме праша зошто ги прифатив, а уште повеќе зошто не ги активирав гаранциите на Заев за да му го дадам мандатот. Мојот одговор е дека со неговиот потпис на тие писмени гаранции јас ставив вето на Законот за употреба на јазиците и Законот за ратификација на Спогодбата од Преспа. Со тоа гаранциите се активирани. А активирани се бидејќи сме соочени со апсурд. Уништувањето на државата се оправдува со обезбедување на иднината за државата. Од така наречената заробена држава, чувство дека стануваме уценета држава. Од надвор не уценуваат соседите, внатре се уценети многу носители на одлуки. Уцената стана основно средство за остварување на целите. Почитувани сограѓани, доаѓаат месеци и години кога политичарите, независно кој од нив се на власт, а кој во опозиција, ќе се занимаваат со сериозни и стратешки важни одлуки за државата, нацијата и идентитетот. И јас не сакам да дозволам ниту оние кои ќе бидат на власт, ниту оние кои ќе бидат во опозиција да носат одлуки, а да се истовремено оптоварени и под личен притисок од можноста неправично да бидат уценети, да се соочени со лична закана за личната слобода, чест и углед, иднина или каква било уцена од некој надворешен или внатрешен фактор. Можеби и токму заради таквата цел некој ја предизвика оваа ситуација, за да може да влијае врз нив или дури можеби и да ги контролира нивните одлуки, се разбира, пред се во свој интерес. Ова не е опис на актуелната состојба. Ова го кажав на 12 април 2016 година, кога донесов одлуки за помилување. На македонската јавност и оставам да процени дали сум бил во право. На 27 април политичкото насилство доведе и до физичко насилство. Насилството најостро го осудувам. Но кога веќе зборувам за уцената на пратениците и широкоградата понудена амнестија, сакам да поставам едно прашање. Која е разликата меѓу моите помилувања и вашата амнестија? Во целите. Мојата цел беше помирување преку помилување, а вашата цел е обезбедување поддршка за уставните измени преку уценување. Додека јас одлуките за помилување ги донесов да се спречи хаос во државата, вие одлуките за амнестија носите да ги озаконите уцените со кои се создава хаос и се руши правната држава. Моите помилувања не вклучуваа спречување на постапката за конфискација на нелегално стекнат имот и подразбираше прочистување на македонската политичка сцена и промовирање на нови лица во политиката. Вашата амнестија е само уште еден преседан за уцена. Овој закон го потпишав не заради големото мнозинство со кое го изгласавте, ниту заради повеќето луѓе кои веројатно ќе бидат опфатени со амнестијата. Ако вие законот за амнестијата го донесовте заради пратениците со цел да ви помогнат уставните измени, јас го потпишав за да ги разоткријам вашите вистински цели и намери. Дека оваа амнестија не е за помирување, туку за уценување. Со вакво помирување не може да се помири македонскиот народ. Но законот го потпишав и поради патриотите, чија ненасилна љубов кон татковината очигледно била злоупотребена за други цели. Овој закон за амнестија нека биде сведоштво за двојни стандарди, бидејќи двојните стандарди се насилство против правдата. А без правда нема вистинско помирување. Без правда нема мир. Но во поделеното општество, какво што за жал е нашето, не може да се очекува зборовите да имаат иста вредност. Сѐ додека простувањето и помирувањето се само средство за постигнување на некои други цели, вие само го девалвирате и простувањето и помирувањето. Националното помирување ќе настапи тогаш кога сите ние, независно од етничката, верската, политичката или која било друга припадност, ќе побараме прошка од оние на кои сме им згрешиле и ќе им простиме на оние кои ни згрешиле. А прошката треба да оди рака под рака со одговорноста. Почитувани присутни, мене никој не може да ме уцени. Не можевте да ме обвините ниту за неморал, ниту за криминал. Па затоа се обидоа да го нарушат мојот углед. И тоа со конструкции, лаги, навреди, омаловажувања, па дури и со фалсификувани белешки. Трпев и закани. Има јавни личности кои јавно повикуваат на линч и убиство на претседателот и неговото семејство. Ме навредуваа и омаловажуваа. Ете, такви се некои од моите критичари, кои не можат ништо да кажат, ништо добро за себе, па кажуваат сѐ најлошо за другите. Но и покрај ова, истражувањето на јавното мислење во изминатите 10 години недвосмислено покажува дека претседателот на Република Македонија е политичка институција со највисока доверба меѓу граѓаните. Но и уште нешто. Ако можевме да им веруваме на последните анкети за тоа каков треба да биде идниот претседател на Републиката, најмногу граѓани се изјасниле дека претседателот треба пред сѐ да биде чесен. Тоа е мојот личен удел во враќањето на довербата на институцијата претседател на државата. Кој и да дојде после мене, мора пред сѐ да биде чесен кон себе и кон државата. Во изминатиот период бевме сведоци и на лажни искази за измислени настани и за непостоечка комуникација со цел да се докаже моја наводна вмешаност во настаните од 27 април. Ве молам да ме сослушате, ве слушам цела година. Ве молам, ве молам, слушајте, претседател на држава ви се обраќа. Со помош на великодушната амнестија, како некој да се обидува да ја скрие вистината за вистинските нарачатели на насилството од 27 април и да скрои лажна приказна по негова мера. Сите ние ја заслужуваме вистината. А единствената вистина во врска со она за што ме обвинуваат е следната. Сценарио за воена и вонредна состојба немало. Освен ако во Република Македонија не функционирал паралелен врховен командант на вооружените сили и паралелен генералштаб на армијата на Република Македонија, и ако некој не го злоупотребил моето име за свои цели. Од тука сакам да ја запознам целата македонска јавност за една многу важна работа. Постојано ми стигнуваат информации дека врз основа на устна наредба, повторувам, устна наредба, се врши следење, снимање и прислушување на претседателот на државата, на членовите на неговото семејство и членовите на неговиот кабинет. А тоа е само индикатор дека се менуваат системи, називи, влади, министри и директори, а после изгледа дека УДБА си останува УДБА со удбашки методи. А кога веќе ја споменувам Управата за безбедност и контраразузнавање, ќе ве потсетам дека уште од минатата година зборував дека УБК е жариште на политички, институционални и безбедносни кризи. Наместо да ги спроведува законите, УБК работи надвор од својот законски мандат. Ова е последица на една голема заблуда. Секоја партија што доаѓа на власт мисли дека ќе може да ја контролира УБК, за на крајот да свати дека УБК е таа што контролира. Како и неколку пати претходно во минатото, така и сега УБК се користи како алатка за конструирање на лажни случаи со цел реваншизам, гонење и уцена. Тоа е машинерија за делегитимизирање на институциите на државата. Како што, впрочем, неодамна почувствувавте, УБК е еден од главните инструменти за вршење уцена. Точно е дека се нудат реформи, но понудените реформи се повеќе форма и фасада, а помалку суштина. Забелешките на Прибе суштински не се исполнети. Со предложените реформски закони се прават обиди концентрацијата на моќ од МВР да се пресели во владата, нелегалното да се легализира, незаконитото да се озакони, а вечните предизвикувачи на кризи да се понудат како спасители од кризи, се разбира, откако сами себе ќе се реформираат според само ним познати критериуми. Со несуштинските реформи се остава голем простор за злоупотреба и нарушување на основните човекови права и слободи. Ве потсетувам дека следни жртви на ваквите злоупотреби можете да бидете токму и вие. Се заборава дека освен моќта треба да се пренесе и одговорност. Затоа прашувам, кој го чува чуварите и кој ќе не чува од чуварите? Останува дилемата како да ја заштитиме демократијата во Републиката од лажни вести, конструкции и фабрикувани случаи кои се институционализирани преку УБК. Неодамна сите се уверивме дека постојат фабрикувани, класифицирани белешки што се користат за носење судски одлуки. Се плашам и да помислам колку такви фабрикувани документи од УБК биле основа за конструирани дела. Почитувани сограѓани, во изминатите 10 години како претседател на државата и изминатите 27 години како граѓанин и универзитетски професор, не сум гледал друга перспектива за Република Македонија освен членството во Европската Унија и НАТО. Верувам во европската идеја како мировен проект што го отвара просторот и ги трансформира државите и општествата. Членството во Европската Унија и НАТО го сплотува целото наше општество, бидејќи за македонските граѓани НАТО значи безбедност, а Европската Унија значи просперитет. И македонските граѓани два пати ме избраа да работам на остварување на таа цел. Го правам сето она што е во моја надлежност. Како врховен командант на вооружените сили, посветувам големо внимание на армијата на Република Македонија, преку која ние практично сме во НАТО. Армијата успешно и посветено се соочи со сите предизвици и целосно ја оправда мојата доверба и довербата на македонските граѓани. За мене е чест да бидам врховен командант на армија со нескршлив дух. Но тој дух мора да се одржува. И токму затоа мора да се вложува во армијата. И тоа не само во нејзината опрема, обука и технологија, туку и во постигнување на животниот стандард на припадниците на армијата на Република Македонија. Грижејќи се за војниците, подофицирите, официрите и цивилите, ние се грижиме за армијата, а грижејќи се за армијата се грижиме за нас, за Република Македонија, за нејзината безбедност и нејзината евроатлантска интеграција. Како претседател, постојано се залагам кај моите европски соговорници за датум и почеток на преговори за членство во Европската Унија. Речиси нема настан и средба на која не го покренувам ова прашање. Но мора да додадеме, мора да дадеме решение за клучните структурни проблеми во Република Македонија, наместо да одлагаме и чекаме тие сами да се решат кога ќе влеземе во Европската Унија и НАТО. Многу наши странски партнери не уверуваат дека спогодбата од Преспа ќе отвори вратата за членство во Европската Унија и НАТО. Но чудно е што некои од нив премолчуваат дека дури и да се отвори вратата на интеграциите, останува спуштена железната решетка на реформите. Преспа нема да ја крене таа решетка. На јулскиот самит Европската Унија јасно укажа на потребата од реформи. А реформите се долг и напорен процес. И тука зборувам не само за реформите во безбедноста, туку и во правосудството, образованието, здравството. Знам дека новата влада ги наследи овие проблеми, но наместо решение на проблемите, гледаме повторување на грешките. Се прашувам дали се случи промена што сите ја очекувавме, и интелектуалците, професионалците, невладиниот сектор, народот. Прво, правосудството. Кои од оние кои промовираат владеење на правото го почитуваат владеењето на правото? Станавме држава на слободно толкување на уставот и законите. Правото е сведено на политички инструмент на владеачката структура која на степен на закон го подигнува сето она што ќе го посака. Правдата сѐ уште е слугинка на моќта. Зарем не сте свесни дека ако еден граѓанин ја загуби вербата во правдата, тоа значи дека ја загубил најсилната врска со државата, односно веќе престанува да ја чувствува Република Македонија како своја држава? Сте се запрашале зошто и економски добро ситуирани граѓани си заминуваат од државата? Поради неизвесноста за иднината на нивните деца. Тешко на она поколение чии што судии заслужуваат да им се суди. Не сакам да станеме држава во која ова би се остварило. Второ, здравството. Секој треба да знае дека нашите деца, нашите најмили, се заболуваат, умираат поради лошите услови и недостаток на кадри. Нашите болници наместо со пациенти се празнат од медицински персонал. Докторите, сестрите се заминуваат во странство. Тоа се наследени проблеми од избрзани реформи. Затоа, кога се спроведуваат реформите, наместо теснопартиските интереси треба да се земат предвид само интересите на пациентите. Трето, образованието. Крајно време е да престанат експериментите со учениците и студентите. Тие се потенцијал за промена на нашето општество и тоа го видовме сите. Неопходни се еднакви можности за сите, еднаков пристап до знаењето за сите, без разлика каде живеат и на кој јазик учат. Како што за одбраната на државата е потребна армија, така за одбрана на општеството се потребни училиштата. Во минатото видовме избрзани реформи. Затоа сега реформите треба да бидат резултат на сеопфатни јавни дебати во кои ќе бидат вклучени и наставниците, и студентите, и родителите. А секоја вистинска реформа започнува со вистинското прашање: која е целта на образованието за оваа генерација во овој милениум? Никогаш нема да ги заборавам зборовите на еден светски интелектуалец кој во една прилика рече дека би го тужел оној образовен систем што наместо иноватори со идеи создава само баратели на работа. Тука природно се надоврзува и прашањето за економијата. Со новата влада меѓу луѓето се роди надеж дека после турбулентен период со длабоки кризи конечно дојде период на стабилност. Но наместо крупни економски проекти и намалување на невработеноста, имаме поголемо задолжување. Се повторуваат истите грешки кои беа критикувани од претходниот период: корупција, непотизам, вработување во државни институции за гласови и поддршка, именување на неодговорни лица на одговорни позиции. Овие погрешни чекори и политики ги разочараа граѓаните кои очекуваа да дојде подобар живот во Република Македонија. 30 на 100 од децата во Република Македонија живеат во сиромаштија. Сите политики и реформи треба да се насочат кон решавање на овој проблем. Но не гледам дека фокусот е на вистинско место, ако пратеничките привилегии по завршувањето на мандатот се поприоритетни од потрошувачката кошница на граѓаните. Поради сите овие кризи, Република Македонија е тргната од картите на енергетските коридори. Кој воопшто би сакал клучен коридор да минува низ политичко трусно подрачје? Наместо транзитна држава што ќе наплаќа за транзитот на енергензите, ние за жал ќе бидеме само краен корисник што ќе го плаќа транзитот на енергензите. Наместо енергетски меѓузависни, ќе бидеме енергетски зависни од нашите соседи кои ќе можат да не држат во енергетско заложништво. Цената за тоа ќе ја плаќат граѓаните и компаниите. Дел од таа цена е аерозагадувањето. Воздухот во Македонија се чини дека е позагаден кога некоја политичка партија е во опозиција, а почист кога е на власт и обратно. Загадениот воздух не е тема за собирање политички поени. Според последните истражувања, загадувањето е една од главните проблеми што најмногу ги загрижува граѓаните. Чистата животна средина е човеково право, но поништувањето на резултатите од локалните референдуми за рудниците зборува дека човековите права се заштитени само до таа мера додека се совпаѓаат со тесните интереси на политичките и бизнис моќниците. Почитувани присутни, на крајот од моето обраќање не е пријатно за добри решенија, не, наместо за добри решенија повторно да морам да се навраќам на истите проблеми. Ќе потсетам дека во 2014 година повикував на дијалог во институциите на државата за надминување на политичката криза. Во 2015 ги повикував партиите на единство околу државните интереси. Наредната 2016 реков дека зборот на годината треба да биде одговорност, и тоа не општа и безлична, туку конкретна и лична. Во 2017 повикав на помирување, простување и прекин на реваншизмот. Да ме послушавте тогаш, можеби денес ќе имавте помала одговорност. Но ви реков, и затоа одговорноста за оваа најтешка ситуација во Република Македонија од независноста до денес е ваша. Се вели дека оние кои им робуваат на парите ја знаат цената, но ја забораваат вредноста на нештата. Забораваат дека постојат нешта кои имаат вредност, а немаат цена. Вредноста на една куќа се состои во тоа што таа е дом. Вредноста на Република Македонија се состои во тоа што таа е наш единствен заеднички дом. Немаме резервна татковина. Затоа Република Македонија за нас е бесценета, но за жал се однесуваме како да е безвредна. Се потпираме на меѓународната заедница и се надеваме дека таа ќе ги извојува битките за нас. Но забораваме дека битките во кои други се борат за нас не не трансформираат. Нас не трансформираат и не прават подобри само оние битки што ние самите ги биеме. Ако сакате од една група поединци да создадете функционална заедница, дајте им цел што само заедно можат да ја постигнат. Таа цел е Република Македонија. Само заедно можеме да ја чуваме, само заедно можеме да ја градиме. Најголемото дело на секој кој сака да создаде држава не е само просто воспоставување на уредувањето, туку пред се одржувањето на тоа уредување. Проекција на тоа уредување во иднината, во далечната иднина. Речи секое државно уредување, колку и да е несовршено, може да опстане кратко време. 27 години независност на Република Македонија се само миг во долгата историја на човештвото и човековиот стремеж кон слобода и поредок. Нашата цел треба да биде многу потрајна. Да ја градиме Република Македонија како држава што ќе трае и ќе не надживее и нас, и нашите деца, и нивните деца. Само генерација родена во слобода може да изгради слободно општество. Но единица мерка за слободата е вистината. Затоа мора да почнеме со вистината. На почетокот на моето обраќање реков дека вистината ги разобликува лагите, ги открива неисполнетите ветувања, ја разоткрива нечистата совест. Реков дека има многу нечиста совест во однос на македонскиот случај, но вистината ослободува и овозможува да се признае вината, да се поправат грешките, да се исцелат раните. Затоа денеска од ова собраниска говорница гласно ја зборувам вистината. Но не за да поттикнувам омраза, бидејќи омразата предизвикува раздор, туку заедно да се соочиме со реалноста. А реалноста е дека огромна е разликата меѓу слободата со одговорност и слободата без одговорност. Првата е основа за слободно општество, втората е само друго име за безвластие и анархија. И тоа води во непоредок во кој нема слобода. Непоредокот во кој владее омразата. Луѓето кои ги мразат своите политички и идеолошки противници, ниту се, ниту можат да бидат слободни. Тие се заробеници на омразата и желбата за одмазда и реваншизам. Затоа треба да се ослободиме од омразата и реваншизмот и да се свртиме кон помирувањето на она автентичното, без задни намери, без скриени агенди, до кои се стигнува преку вистината и одговорноста. преку вистината и одговорноста што води до помирување, ќе имаме праведно општество во кое меѓусебното почитување одново ќе биде наша врвна вредност, во кое власта и опозицијата наместо како заколнати непријатели ќе се доживуваат како достојни противници и партнери за доброто на граѓаните што ги избрале. Држава во која ќе имаме култура на почитување на уставот и законите, општество во кое младите ќе имаат реална надеж за исполнет живот и перспектива. Држава во која луѓето ќе имаат правна сигурност и слобода да го планираат својот живот. Држава во која децата ќе живеат во чиста и здрава животна средина. Држава во која стопанствениците ќе имаат отворени пазари и фер конкуренција, во која студентите ќе се натпреваруваат со идеи, а иноваторите со изуми. Држава во која пензионерите кои ќе имаат пристојни пензии за достоинствена старост. Држава во која платите на докторите, наставниците, воспитувачите ќе соодветствуваат со огромната одговорност што ја имаат, а тоа е да се грижат за здравјето на телото и на духот на секој еден од нас. Ќе ве потсетам дека ова беа целите и на основоположниците на суверена и независна Република Македонија. Еден од нив, претседателот Киро Глигоров, истакна дека прашањето за името и идентитетот е постаро од секој устав, од секоја влада, од секоја партија. Постаро е дури од државата. Ниту еден поединец од ниту една генерација нема право да тргува со тоа име и со тој идентитет. И денес, од оваа говорница, сѐ уште се надевам дека ова парламентарно мнозинство ќе смогне сила и ќе го послуша гласот на народот и ќе ја отфрли Преспанската спогодба и амандманите за промена на уставот. Народот не само што го одбра, туку и го одбрани името на својата држава, а тоа е Република Македонија. А јас како нејзин претседател останувам да ја бранам волјата на народот. И од тоа не мислам да отстапам. Ви благодарам. Констатирам дека 75-тата седница на Собранието на Република Македонија е завршена. Пратениците нека останат тука, продолжуваме со новата седница, 13 часот. Почитувани граѓани, почитуван претседател на Собранието, почитуван премиер, почитувани пратеници, почитувани министри, ценети гости, ваши екселенции, претставници на медиумите. На самиот почеток, дозволете ми да изразам сочувство до најблиските на сите кои ги загубија животите како последица на пандемијата со ковид-19 и да ве замолам сите присутни во салава да им оддадеме почит со едноминутен молк на нашите 2169. Ве молам дистанца да си имате, распоредите се ако треба до крајот на салата. Кои за жал ја загубија битката со вирусот. Слава им. Би сакал да им изразам благодарност на лекарите, на медицинскиот персонал и на сите граѓани кои беа и сѐ уште се на првата линија на фронтот во борбата со пандемијата. Тие се вистинските херои на оваа 2020-та, која сосема неочекувано стана една од најтешките години од нашата независност и кои секојдневно на дело покажуваат дека хуманоста и солидарноста не се заборавени категории и дека децениите на тешко живеење и години на мачна транзиција не не обесчовечија, за да заборавиме на страдањата на другите. Почитувани, пандемијата требаше да биде момент на отрезнување за сите во државата и да доведе до сплотување на нацијата, соочена со непознатиот противник, без оглед на сосема легитимните политички, етнички и човечки разлики меѓу нас. Во еден дел, таа го постигна тоа, меѓутоа, за жал, во другиот, ги засили постоечките антагонизми, го зголеми јазот на поделби во општеството и исфрли на површина институционални слабости, што сѐ заедно, покрај здравствената и политичка криза, ја поткопа и економијата, која кон крајот на годинава и официјално влезе во рецесија. Државата речиси девет месеци остана без функционално собрание и мораше за прв пат од нашата независност да биде воведена вонредна состојба, за да овозможиме системот да функционира, економијата да преживее, а владата да има поширок правен простор да им помогне на граѓаните и на стопанските субјекти кои беа најтешко погодени. Сите ги паметиме мачните сцени, дури и во некои од најмоќните држави во светот, каде што луѓето чекаа пред вратите во болниците, во кои немаше слободен кревет. Пандемијата изврши огромен притисок врз нашиот здравствен систем, но секоја објективна анализа ќе покаже дека државата генерално ја менаџираше состојбата на пандемијата на рационален начин, со планска дистрибуција на ограничените ресурси кои ни се на располагање, со што избегнавме колапс, што веројатно ќе значеше поголем број на жртви и заболени. За време на пандемијата успеавме да организираме парламентарни избори, на кои околу 940.000 луѓе го искористија своето право на глас. Но масовната бројка на гласачи не беше причина за ширење на вирусот. Изборите кои во време на пандемијата беа едни од првите организирани во светот, беа оценети од мисијата на ОПСЕ ОДИХР како демократски, и тоа покажа дека имаме капацитет и во исклучително сложени услови да организираме избори и да формираме демократски институции. Неколку пати го свикував и Советот за безбедност, за да договориме подобра координација меѓу институциите и имплементација на неопходните мерки, а ја вклучив и армијата во поддршка на здравствениот сектор и полицијата и за време на вонредната состојба и за време на кризните состојби прогласувани на општинско и на државно ниво. Знам дека ваквите оценки нема ништо да им значат на семејствата кои ги изгубија своите најмили, но структурното, децениско пропаѓање на здравствениот систем лесно можеше да придонесе за уште полоши резултати, ако не беше деноноќниот ангажман на здравствените работници, војската, полицијата и на илјадниците волонтери. Наша прва и најважна задача, што не очекува како држава, веднаш по ставањето под контрола на пандемијата, е да направиме длабинска анализа за функционирање на нашиот правен, политички и економски поредок во изминатава година, да извлечеме поуки и да ги поставиме на здрави основи сите делови од системот кои потфрлија, затоа што никој не знае дали некоја нова пандемија не не чека веќе на следниот свиок на историјата. Во овој контекст, во делот на моите надлежности, на почетокот на следната година ќе иницирам јавна дебата која треба да даде придонес за изработка на закони за воена и вонредна состојба и правна рамка за реформа на целокупниот систем на кризниот менаџмент. При тоа единствената наша цел треба да биде да ги додефинираме правните основи за подобра координација меѓу институциите во кризни времиња, поголема транспарентност во нивната работа и подобри механизми за контрола, како брана против евентуалните злоупотреби од страна на власта. Меѓутоа, постои нешто што со ниту еден закон не може да се регулира и каде што ниту една уредба и правилник не помагаат. Ограничувањето на човековите права и слободи, а особено ограничувањето на движењето и на социјалните контакти меѓу луѓето, што беше изнудена мерка, има и значаен негативен психолошки ефект врз граѓаните. Имам чувство дека во такви услови, кога наша примарна задача беше борбата со вирусот, не само овде и не само ние, недоволно внимание посветивме на ранливоста на граѓаните кон пропагандата, дезинформациите и лажните вести во оваа посебна општествена состојба. Справувањето со здравствената криза е сериозен предизвик, но избегнувањето на долгорочните негативни последици од недовербата на граѓаните во институциите, но и во науката и струката, која се интензивираше во време на пандемијата, е не помал предизвик. Она што сигурно не очекува е нов бран на негативни кампањи кои ќе ги обесхрабруваат луѓето да се вакцинираат преку ширење на теории на заговор на социјалните мрежи. Затоа кампањата за вакцинирање, која секако ќе биде на доброволна основа, ќе мора да се води и преку лични примери. Не смееме да дозволиме во 21-виот век за вакви сериозни прашања полуписмени шарлатани и надрилекари да доминираат над најголемите научни имиња и институти кои во изминативе два века од појавата на првите вакцини спасија милиони човечки животи. Почитувани, оваа 2020-та станавме и полноправна членка на НАТО алијансата. На 11 февруари оваа година, кога го ратификувавме протоколот за пристапување, на седницата на Собранието реков: Во изминативе години, за жал, имаше многу малку прашања за кои постигнавме целосен државен консензус. А кога зборувам за тоа, не мислам само на консензус меѓу политичките елити и партии. Мислам на консензус кој ги обединува сите граѓани, независно од нивните разлики според нација, вера или јазик. Без претензија да звучам патетично, сметам дека денешната одлука за ратификација на Северноатлантскиот договор е голем чекор во заокружување на македонската државност и удирање печат на нашиот територијален интегритет и суверенитет. Честа да ја донесеме оваа историска одлука ја добивме ние, претставниците на граѓаните во законодавната и извршната власт. Сега одговорноста е на нашата генерација. Да му покажеме на светот дека кога се верува во исти вредности, не постојат разлики меѓу мали и големи држави. Почитувани, и денес стојам зад изречените квалификации, затоа што сум свесен за историските пропорции на постигнатото. Меѓутоа, тоа не значи дека сите проблеми се зад нас и дека не постојат нови предизвици кои ги носи модерното време. Хибридните закани, сајбер заканите и лажните вести беа и тоа како присутни и во време на пандемијата, а ќе бидат и во иднина. Но за прв пат во нашата историја, ние не сме осамени во борбата против старите и новите закани. Заедно со нас се и 29 демократии и 29 армии како наши сојузници. Во контекст на нашите обврски, поврзани со членството во НАТО, во оваа прилика сакам да укажам на еден аспект кој досега не е дебатиран во јавноста, една обврска која е исклучително значајна и која претставува де факто наш прв ветинг на највисоките политички, безбедносни, одбрамбени и разузнавачки ешалони на власта. Досега, за сите функционери кои имаа контакт со класифицирани информации, беше потребен таканаречен национален сертификат за пристап до нив. Но од март оваа година е неопходен НАТО сертификат за пристап до класифицирани информации, што значи дека освен нас и сите земји членки на Алијансата мораат да потврдат дека конкретниот функционер е чист по две основи. Прво, контакти со држави, ентитети и поединци кои го третираат НАТО како свој опонент. Второ, инволвираност во случаи на висока корупција, каде што постои можност да бидат злоупотребени од малигни држави, поединци и ентитети. Тоа е многу комплексен и ригорозен процес кој е во тек и кој во случаите на претходните приеми на држави во НАТО, во просек, дистанцирал од доверливите информации од 10 до 15 проценти од високите воени, полициски и политички лица. Првата фаза од тој процес кај нас веќе привршува, јас се надевам дека на неговиот крај ние ќе излеземе со многу помал процент на одбиени функционери, меѓутоа, секој од нас мора да е свесен дека членството во Алијансата подразбира личен пример и вистинска, а не само реторичка поддршка на вредностите врз кои таа организација е поставена. Почитувани пратеници, минатата година во едно мое интервју реков дека ако цената за да влеземе во Европската Унија е да се откажеме од идентитетот и јазикот, тогаш нема жив Македонец кој ќе се согласи со таквиот услов. За тој став бев критикуван од некои кругови кои велеа дека е погрешен и дека ние треба да направиме се и без оглед на цената да влеземе во Унијата. И тогаш и денес сум убеден дека членството во ниту една меѓународна организација не е вредно ако од вас бараат да се обезличите. За таквиот предлог Дури нема потреба да се распишува референдум, затоа што резултатот ќе биде однапред познат. Ние не преговаравме 25 години со Хеленската република само за додавка во името, туку пред се за меѓународна потврда од целиот свет, преку Организацијата на Обединети нации за тоа кои сме и што сме. На крајот направивме компромис само затоа што и во грчкиот парламент, и во Обединетите нации беше ратификувано и потврдено дека ние сме Македонци кои зборуваат македонски јазик. Лани во годишното обраќање во ова собрание реков, ние сме апсолутно подготвени да ги соочиме аргументите за одредени историски контроверзи, поврзани со различните толкувања на еден ист настан или личност. Меѓутоа, правото да се идентификуваме како Македонци кои зборуваат македонски јазик било и ќе биде надвор од било каква дебата, бидејќи тоа се одамна завршени историски процеси. Изминатава година, во контекст на спорот со Бугарија, имаше предлози за свикување на лидерска средба или на посебна седница на парламентот, на која наводно треба да ги утврдиме нашите црвени линии во разговорите со Софија. Во однос на лидерската средба, сакам да кажам дека иако минатата и оваа година, на барање на политичките партии, под мое раководство беа одржани повеќе такви средби, мојот став е дека таквиот вонинституционален формат на средби во принцип треба да го напуштаме, затоа што лидерските средби се во суштина замена за институциите кога тие немаат полн легалитет и легитимитет, што кај нас не е случај. А во врска со свикување на посебна седница на парламентот, иако тоа е надлежност на овој дом, и се разбира, во тоа немам намера да се мешам, исто така не гледам потреба за такво нешто, затоа што ниту еден парламентарен политички субјект не го спори идентитетот на македонскиот народ и јазик. За мене е несериозно во 2020-тата да се соберат сите релевантни политички партии и политичари и свечено да потпишат дека сме Македонци кои зборуваат македонски јазик. Длабоко сум убеден дека ниту еден од денешната генерација политичари нема право да се договара или преговара за тие прашања и денес, и во иднина, затоа што нашите црвени линии одамна ги имаат утврдено оние кои ја направија оваа држава во 1944-та, и тоа со државотворните акти на првото заседание на АСНОМ, манифестот до македонскиот народ и документот број 8 за воведување на македонскиот јазик како службен во македонската држава. Во однос на ставовите по ова прашање на најголемите политички партии, имам кажано и порано, денес ќе повторам. Тие имаат потполно идентичен став по однос на нашиот идентитет и се разликуваат само во однос на методологијата како да дојдеме до целта. И зборувам од мое лично искуство. Во целокупниот македонски политички врв, и во власта, и во опозицијата, јас не познавам ниту еден кој е подготвен да тргува со најсветите работи за секој Македонец. Затоа и предлагам оваа прашање да го тргнеме од дневно-политичката агенда и да не ја трошиме енергијата околу тоа. Дозволете ми во рамките на истово прашање да го искажам мојот став во однос на однесувањето на политичките претставници на нашите сограѓани Албанци и нивниот однос кон прашањата кои го тангираат македонскиот идентитет. За жал, кај еден дел од етничките Македонци, долги години наназад постои сомнеж дали политичарите Албанци ја поддржуваат нашата борба за поширока меѓународна афирмација. Одговорно тврдам, бидејќи сум сведок на овие процеси повеќе од 20 години, уште кога во 90-тите преговаравме со Грција, дека албанскиот политички фактор, и кога бил на власт, и во опозиција, сите овие години имал крајно коректно однесување и разбирање за нашите напори да го сочуваме и промовираме македонскиот идентитет. Таквиот став ни помагаше да бидеме посилни на сите средби со странските емисари, затоа што знаевме дека зад себе имаме усогласена државна позиција. Впрочем, поинаку и не може да биде, затоа што Северна Македонија е заедничка куќа за сите нас, во која нема поделба на подстанари и газди. Конечно, и наспроти бугарското вето, никој да нема никаква дилема. Северна Македонија ќе продолжи кон Европската Унија, затоа што сме убедени дека само преку процесите на европеизација можеме да станеме реална и просперитетна демократија во релативно краток временски период. Европската Унија е далеку од совршена. Националните интереси често ја парализираат. Атрактивноста на нејзиниот модел и предпристапните фондови. Не се на нивото на кои беа пред 15 или 20 години, но сѐ уште е незаменлив инструмент за демократизирање, а со нејзините вредности инспирација за милиони луѓе во светот. Притоа нема да прифатиме никаква резервна варијанта, а ќе учествуваме во сите регионални и континентални иницијативи, само ако тие се комплементарни и не претставуваат замена за членството во Унијата. Алтернативата на овој европски пат е да вегетираме со низок животен стандард, наместо да го живееме животот, да ја губиме енергијата во историски спорови, да се гушиме во национализми, да отвориме простор за авторитарни тенденции и да ги броиме младите кои заминуваат. Знам дека огромен број од нашите граѓани не би сакале да видат ваков развој на настаните. Почитувани пратеници, во собраниска процедура е предлог законот за попис, околу кој подолг временски период наназад постојат диаметрално спротивставени ставови, затоа што, за жал, кај нас, наспроти сите апели за разумен пристап, пописот не се перцепира како статистичка, туку како класична политичка операција. Во оваа прилика, сакам да апелирам до власта да ги вгради во текстот сите највисоки статистички стандарди на Евростат и сите конструктивни предлози на опозицијата, за да добиеме валидни резултати, чија кредибилност нема никој да оспорува. Уверен сум дека високите политички тензии околу овој за државата стратешки важен потфат во голема мерка би биле намалени, доколку сите политички субјекти јавно ја образложат својата цел, која очекуваат да биде постигната со донесувањето на законот. Дали добивање на прецизни статистички податоци, врз чија што основа ќе можеме да формулираме долгорочни политики и стратегии во виталните области, или политизација на резултатите од пописот заради оспорување на статусот на етничките заедници. Моето видување по ова прашање сум го кажувал многу пати и немам проблем и денес тоа да го направам. Не постои држава во светот која напредувала преку кратење на правата на своите граѓани или со проблематизирање на нивниот правен и политички статус. Таква грешка ние направивме во далечните 80-ти години од минатиот век. И тоа резултираше со меѓуетнички тензии кои драстично ја намалија кохезијата на општеството и неговата отпорност на кризи. Почитувани, дали конечно ќе ја вратиме на здрави темели, ќе ја поставиме на здрави темели правната држава, не е прашање на техничка реформа на некој од правосудните институции. Тоа е егзистенцијално прашање за опстанокот на нашата држава. Од правната држава директно зависат економскиот развој, демократијата, конечно и емиграцијата. Младите и способните не ја напуштаат својата земја само заради гол опстанок, туку често и поради неквалитетот на животот. А правдата е еден од клучните аспекти на квалитетот на животот. Секој сака да живее во организирано општество и во држава со предвидлива иднина. После години поминати во следење и анализа на катастрофалните демографски индикатори, треба да разбереме дека иселувањето е една од најголемите закани за нашата национална безбедност. Решението, според мене, е час поскоро, со надпартиски консензус, да усвоиме стратегија за справување со овој огромен проблем. За ова сите партии и политичари имаме идентичен став, затоа што се иселува нашата младост, независно од етничката или партиска припадност. Неповратно заминува паметта, енергијата и креативноста на цели генерации кои имаат огромен потенцијал да ја направат својата земја пристојно место за живеење. По случајот во кој беше инволвиран првиот човек на некогашното СЈО, граѓаните како уште повеќе да изгубија надеж дека правдата и борбата против корупцијата се возможни. Наша обврска како политичари, не на некој друг, наша обврска е таа надеж дека правдата е достижна и дека нема недопирливи, е да им ја вратиме на граѓаните. Владата ја постави борбата против организираниот криминал и корупција за свој највисок приоритет и тоа е за поздравување. Меѓутоа, во владата исто така треба да бидат свесни дека успехот во таа борба ќе биде во исто време и клучниот индикатор според кој не Брисел, туку нашите граѓани ќе ценат дали ќе го оправда мандатот што го доби на изборите на 15 јули. Почитувани, нам не ни е нужен дијалог за историски прашања од антиката или од 19-тиот век, ниту за тоа кој сме и на кој јазик зборуваме. Нам ни треба национален консензус за сеопфатна дигитализација на општеството, за обновливи извори на енергија, за современ агросектор, за модернизиран здравствен систем, за образование на 21-виот век. Од првата индустриска револуција до денес постои една константа во развојот на државите. Примената на технолошките иновации е главниот фактор за прогрес на општествата. Светот е на почетокот на четвртата индустриска револуција, каде што образованието 4.0 е клучната компонента. Северна Македонија мора да се трансформира во стартап земја, земја во која се поддржуваат и промовираат иновациите и новите технологии преку отворање на инкубатори и технолошки паркови. За сето тоа се потребни и структурни промени во нашиот образовен систем, кои треба да ги подготвуваат учениците да решаваат проблеми, наместо да меморираат готови решенија, како што е денес, за жал, во многу училишта. Почитувани, во текот на оваа година се обидував во секоја можна прилика да го одржувам дијалогот со политичките партии, со невладините организации, со еснафските здруженија, со поединци од сите краишта на земјата кои или имаа некој проблем, или сакаа некоја своја идеја да ја презентираат пред институциите. За жал, во негување на дијалогот не бев секогаш успешен, затоа што понекогаш на другата страна, наместо волја за разговор, постоеа политички предрасуди. Но независно од тоа, јас ќе останам доследен на мојот основен принцип и во политиката, и во животот, дека за сите прашања и проблеми до решенија се доаѓа само низ дијалог и почит за секого. Во наредниот период ќе продолжам да разговарам со здруженијата за човекови и работнички права, со оние кои се маргинализирани и ранливи, со оние чиј што глас често не допира до нас, затоа што борбата за достоинствен живот и за правично и солидарно општество не смее никогаш да застане. Почитувани граѓани, почитувани пратеници, почитувана јавност. Изминатава година, како народ, поминавме низ најголема голгота каква што не паметат ниту нашите највозрасни граѓани. Плативме огромна цена. Над 2100 наши сограѓани го изгубија својот живот, многу семејства останаа унесреќени за навек. Честитајќи ви ги на сите престојните празници, сакам не како претседател, туку како еден од вас, да ве замолам да ги прославите дома во кругот на најблиските, за да го сочуваме најскапоценото што го имаме, здравјето и животот. Кога издржавме цела година со маски, со карантини, изолација, полициски часови, ограничено движење, ве молам да издржиме уште некој месец пред да почнеме да се враќаме во нормала. Ќе има време и за дружење, и за излегување, и за муабети со пријателите и колегите, но премногу луѓе изгубивме за да си дозволиме нови човечки и семејни трагедии. Да ви посакам во 2021-та да имате здравје вие и вашите најблиски, ако го сочуваме највредното, здравјето. За сите други проблеми и тежини кои животот секогаш ги носи со себе, ќе бараме решение и ќе си помагаме еден со друг. Да сте сите живи и здрави, да ни е вечна нашата заедничка татковина, Република Северна Македонија. Благодарам.